Социјалдемократскиот сојуз се покажа како крајно неспособна да се справи со проблемите. После 11 години опозиција, вие треба во првата година од власта да газите, значи да се осети оптимизмот, да се осети желбата за промена, тоа нешто го нема. Мојата најголема замерка кон Социјалдемократскиот сојуз е тоа што тие ја убија надежта дека може поинаку и тоа е најголемиот нивен грев за кој што тие ќе си платат соодветна политичка цена на наредни избори. Јас прогнозирам со мојот кредибилитет дека ќе им се случи процес на пасокизација на СДСМ, дека со вакви штетни политики можат да бидат збришани на едни избори, како што тоа му се случи на неприкосновениот ПАСОК во тоа време од страна на радикалната левица на СИРИЗА. Во левичарските кругови ние Социјалдемократскиот сојуз го перцепираме како владеачка класа, а не како владеачка партија. Имено тоа се црвено-буржуиска партија, бизнис партија, која што нема никакви допирни точки со левичарењето и, впрочем, нашите мајки и сестри се чистачки во домовите нивни, така што ние сме класни непријатели нивни. И оттука е тој анимозитет кој доаѓа помеѓу нас и помеѓу нив како фејкерска некоја си елита. За разлика од нив, Левица е сосема автентична лева партија. Тоа е продукт на една левичарска ферментација преку разни движења кои што почнаа од 2008 година па се до 2016, додека ја основавме Левица. Значи, тоа се активисти кои гинеле на терен за левичарска кауза, кои сѐ уште се по судови.